Ja si ti, dušo znaješ li, jeden za drug sme stvoreni. Žena su samo za tebe i nikoj nema pravo na me. Прекрасно, Зорица Дончев или само Зорица со прекрасната љубовна балада. Јас и ти, верувај дека јас дури би го сменила името Љуби, Љуби, Љуби ме за секогаш. Да. Добро утро и добри деде во Јас сака Македонија, Зорица. Добро утро, добар ден. Поздрав на сите гледачи на телевизија Сител. Тука е прекрасно. Се крчка нешто позади, така да навистина домакински. Така се надвам ке се поминеме убаво. Одлично ке се поминеме. Да. Првично, Зорица со новата љубовна балада, би рекла, тоа беше насловот кој што одекна по социјалните мрежи, по интернет медиумите и така натаму. Љубовната балада, јас и ти ке ве едноставно во одушеви од првиот момент кога ќе ја слушнете. Мислам дека јас и повеќето гледачи ќе посведочат за сето тоа за она што го слуштавме конкретно сега, но Зорица Дончев. Која е Зорица Дончев? Да. Така, па песната Јас и ти е една навистина прекрасна балада, створена од една така исто прекрасна личност, затоа подоцна ќе откриеме кој е тоа. Јас сум од Струмица, инаку живеам во Германија веќе 14 години и стално овие 14 години сум релација Македонија-Германија. Многу често доаѓам во Македонија. Тука сум родена, тука сум порасната. Меѓутоа во Германија, како што кажав, живееме веќе 14 години. Имам две дечиња.
таму се родени, таму на школа, така да повеќето од времето го поминуваме таму. Остварена жена, реализирана мајка и сопруга, она што би рекла првично следи како улога на едно женско битие, односно на една дама, а веднаш потоа и нормално на кариера која што самите си ја одбираме. И сега, не доаѓа туку така оваа песна и твојот настап што се вели на македонската музичка сцена, она баш и, нели, јас со сите бројни прашања го открив, последователно твојата љубов кон музиката, кај, односно, би рекла, ја ткаеш одамна, се негува одамна кај тебе. Како? Како започна со музиката, со песната? Токму така, да. Со песната растам јас. Значи, откако знам за мене, се извинувам, откога знам за мене, уште од мали нозе, стално пеам, сите тие кои ме знаат, знаат дека на сите училишни приредби пеев во хор, на секоја приредба бев прва. Меѓутоа, за попрофесионално, некако не ми се пружи прилика и шанса. Потоа се омажив и нормално, како што кажа, за мене беше побитно да се остварам како мајка и на тоа сум многу горда. Потоа се остварив и како бизнес жена, имаме свој бизнес во Германија и така времето си летна, меѓутоа сега дојде на вистина време, токму кога се остварив баш во улогата на мајка, улогата на сопруга и улогата на бизнес жена, сега дојде време да се посветам баш на тоа што толку многу го посакувам цел живот и ме следи цел живот. Тоа е музиката, тоа е пењето. Музиката, пењето, уметноста, да. Така, така. Една уметничка душа, ми откри дека говориш и повеќе јазици, јас навистина не знаев дел од она што ми го откри ти приватно за тебе. Оној момент кој што сакам јас да го издвојам е дека твоите настапи не се нешто непознато. 2001 година, доколку не се лажам, имаше и учество на Тетовските филиграни, со нормално твоја музичка номера, песна на која што се представи некако. Тие обиди да, ајде, биде името Зорица присутно на македонската музичка сцена, беше некако срамежливо направено на неколку пати. Меѓутоа, слушајќи оваа балада, некако имам впечаток дека веќе сериозноста кај тебе е огромна кога станува збор за плановите на нашата музичка сцена, односно на македонската музичка сцена. Зошто првично одбра да се представиш со љубовна балада? Така, значи, еве, сега ќе откријам кој е виновецот за баш токму песната, прекрасната балада «Јас и ти». Тоа е многу, нашиот многу познат Јордан Митев. Случајно се запознавме, или не случајно, јас живеам со тоа мото дека навистина ништо не е случајно во животот, така. И се доаѓа баш во точен момент, нели, ако Господ нешто не ти го дал тогаш кога многу си го посакувала, а ти го дал подоцна, тоа значи дека тогаш бил правиот момент. Па така јас со Јордан се запознавме многу спонтано, баш тука во емисија на Мерак Меана бевме случајно и се најдовме на иста маса. Ама се запознавме така, си разменивме броеви без ништо. Воопшто не ми текна тогаш во тој момент дека нешто такво ќе се случи. Бев исто така тука во Македонија дојдена на 3-4 дена по работа нешто. И си одам дома, му раскажувам на сопругот и после 20 дена пак се вративме тука во Македонија за Божикните празници беше тоа. И мојот сопруг ми вика: Зорица, зошто? Тој знае дека јас цел живот, значи, мечтеам по тоа да снимам барем една песна. И вика: зошто, вика, не го прашаш Јордан? Гледам, тој прави музика, текст, аранжман, се да го прашаме него. А мојот маш, мојот сопруг е роден во Германија, не ги познава многу македонските пејачи, роден и пораснат во Германија, а Јордан многу добро го познава и го обожава. И викам: ајде, ќе го прашаме, зошто да не? И само му пишав порака на Јордан, и па тој одма одговори, вика: да, баш одговара, во Радовиш сум, може да се сретнеме, ние сме во Струмица. Меѓутоа и тој не предпоставувал дека јас за тоа нешто ќе го прашам. Тој мислел дека, нели, пошто живееме во Германија, си вика за некој настап, сигурно ќе ме прашаат. И кога седнавме, тој се изненади, пријатно,
тоа одма се виде дека пријатно се изненади Јордан. Му кажавме која е мојата желба. Тој ме слушна во колата и рече доволно е, ќе размислам. За 2-3 дена се слушнавме, прифативме и кога одлучивме баш за баладата, тоа е интересно да се каже, тој ми вика, Зорица, значи, песната, првата ќе биде балада, и вика, кога ве запознав тебе и Зоран, сопругот ми се вика Зоран, вика, баш ме инспириравте, вие сте еден многу добар брачен пар, веќе 15 години сме во брак, и што е интересно, ние се сами си створивме, те кажав дека имаме собствен бизнес, и тој за кратки црти му раскажавме како живееме ние што, и вика, баш токму вие како брачен пар ме инспириравте да ја создадам таа песна, и така навистина и другите многу ја прифатија позитивно. Друго интересно што е, јас не бев рекла никому, ни татко ми, сестрите, никого не знаеше дека јас спремам песна. Само јас и Јордан, и нормално сопругот, така. Да. И дечињата моји. Ама секогаш им велевме, немој да кажете никому. Така да никој не знаеше, се до денот кога се договоривме со Јордан, нели да дојдам тука во Струмица, да ја снимаме песната, и отидов кај татко ми, и му викам, тате, јас за тоа си дојдов. И тој почна, нели, да плаче, пошто знае дека цел живот копнеам по тоа. Така да, навистина, многу позитивно од моите најблиски, од сите, од сегде ми се уват, многу добро испадна на крај. Случајностите кај тебе не биле воопшто случајности? Не, тоа ми нити се покажа, средбата, да. Нити запознавањето со Јордан Митев, так, и текот на настаните, иако не биле испланирани, довеле до нешто совршено, исполнување на твојата, би рекла, животна желба, так, на она што го љубиш и го негуваш од најмали нози и најмали так години, тоа е пеењето, так, за да се реализираш и оствариш како еден квалитетен пејач, односно името Зорица, да биде запишано, би рекла, на некој начин на македонската музичка сцена. Повторно ќе те прашам, зошто, да, например, се поколебали некогаш дека е балада, односно, ете, пред да ја снимиш, пред да ја отпееш песната, да влезеш, нели, во студио, за сето тоа да се комплетира. Се поколебали за текстот, за жанрот, дека љубовна и така натаму? Да. Како што кажав, кога ние се стално бевме во контакт со Јордан преку телефон, и кога тој ми ја пушти песната и ми објасни што е неговата инспирација, воопшто не се колебавме. Со мојот сопруг секогаш тука се консултирам со него, иако тој нема баш слух за музика, меѓутоа добар. Добро дојде на секоја консултација. Да, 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 да. И се одма, значи, прифативме за песната, за текстот, музиката, сакав јас да има кларинет, тоа е многу важно што имаше кларинет. Немаше воопшто никакво колебање или јас да прашам друг, тоа сакам исто да го кажам, никогаш не ми текнало да прашам друг автор или некако навистина, стварно тоа дојде све спонтано, како да е, не знам, од Господ напишано, така да биде. И никогаш Јордан дури неколку пати знаеше да каже, ако сакаш, нели, прашај други. Викам, не, значи не сакам никого да прашам, те прашав тебе, Бог ме прати кај тебе, те прашав тебе, се договорив, ме слушнав песната, и немаше тука, значи, простор за никакво колебање, и на крај испадна дека е се добро. Исто што е интересно, нели, се договараме, како што кажавме, ништо не беше така конкретно договорено, и одиме во студио, колку што јас имав, мислам дека имав недела дена планирано да останам тука во Македонија, специјално, значи, за спотот си дојдов, и одиме во студио, и јас отварам Facebook, нели, мрежи, социјалните мрежи, и гледам Благовец. И одам во студио, значи, песната се снима токму на Благовец, а се промовираше спотот на YouTube токму на Велики четврток. И тоа се испадна така, навистина, непланирано. И можам да кажам за Јордан, и сакам да кажам, тоа е еден голем професионалец, навистина, пред се многу, многу добар човек, што не сум очекувала искрено. Многу е добар, многу е смирен. За секоја ситница тој се погрижи. Значи, јас неколку пати го и прашав, Јордан, дали јас треба нешто да правам? Не, Зорица, значи, ти треба само да дојдеш да отпееш во студио и да изгледаш добро и пристојно на спотот.
ништо јас, значи, не сум направила. Се тој, од А до Ш, нели, што се вели. За спотот, за секоја ситница се погрижи тој и многу му благодарам од се срце, значи, немам зборови. Имаме прилика да го видиме и видео записот за песната Јас и ти. Да. Како што спомена, изгледа на вистина тоа убаво, изгледа средено, изгледа организирано и соодветствува на текстот, односно на самата песна, љубовната балада Јас и ти. И спомена, да, соработката исклучително важна кога станува збор за, би рекла, два дела, односно, ете, различни личности кои што сакаат да соработуваат, никогаш досега може би не се виделе, не се запознале, немале прилика подолго време да се дружат или да се запознаат и едноставно доаѓа момент да треба да се соработува со некој. Затоа честопати велат посебно музичарите, изведувачите, дека таа соработка, тимот кој што се одбира е навистина и такако важен за да еден проект излезе како што треба и биде совршен и соодветствува на она што сте го замислувале во одреден момент. Тоа се покажа искрено и кај тебе. Да, Јордан, во мој момент ќе го поздравам. Имаме прилика да биде наш многупати гостин со драго срце, затоа што песните кои што ги прави се наистина народски и прекрасни, а се покаже и во овој случај. Има еден дел во текстот, ти си моја животна тврдина, во која што се засолнувам. Да. Тоа се покажало кај вас, односно се отсликува вашиот брак, хармоничен брак, кој што го имате со Зоран. Ми спомена дека песнава е веќе препознаена, со добри критики и коментари од сите, кои што ве познаваат, кои што не ве познаваат, кои што можат едноставно да искоментираат. А какво беше чувството кога веќе ја промовира на YouTube каналот? Значи, неопишливо. Песната, јас бев во Германија, кажав на Велики четврток, ме информираше Јордан дека ке один или спотот. Ние дома, кога пуштивме на YouTube, со моите дечиња бев дома, моите дечиња скока, значи, од радост. Не знаја како да изреагираат, почна и да плачат, значи, а толку се мали, керкичката ми е 12 години, синчето 8. Нека се живи, здрави пред се. Да. Многу бевме срекни, чувството е, значи, неопишливо. Толку многу да го чекам јас тој момент и на крајот на вистина не баш со било кого да соработувам и не баш било каква песна или спот да извадам, нели ради реда што се вика туку така, меѓутоа на вистина професионално. Сега, нели, јас како жена, сигурно сите жени си наваѓаме мани, тоа е сепак и нормално. Меѓутоа се замижувам и ама професионално како што е се изработено, презадоволна. Еве, можам да кажам, нели, живеам во Германија. Таму германците, например, синчето моето тренира фудбал и кога ќе одиме има утакмици, интензивно тренира фудбал, многу е добар. И кога одиме и, например, тренерот или жена му ме поздравуваат, љуби, љуби, љуби ме, воопшто не знаат, значи, што значи. Другарчињата од моите деца исто така, љуби, љуби, љуби ме, тоа е навистина и сите викаат, многу им влева во уши, позитивни коментари од секаде, значи, навистина сум многу позитивно изненадена, што и не очекував така. Значи, тоа е се заслуга и на Јордан Митев, се надевам и на мене. Голем дел и на тебе, Зорица, затоа што личноста која што ја гледаме, која што ја интерпретира песната, би рекла, таа е показател и треба веродостојно да ја изнесе таа песна, тој текст да се презентира како што треба. Ајде, ќе повикам реджијата, дали можеме да го погледаме видеозаписот за песната Јас и ти? Јас и ти, душо знаеш ли, еден за друг сме створени. Жена сум само за тебе и никој нема право на мене. Ljubi me za
Зорица Дончев со љубовната балада Јас и ти ми е во студиото на Јасака Македонија и навистина задоволство е да се погледне еден ваков видеозапис кога станува збор пак за прекрасна песна. И сега Зорица, мораш да ми откриеш колку време се подготувавте за реализација на спотот на видеозаписот, чија беше идејата? Ајде, се буквално откри ми околу тоа патување. Да, јас ќе ви откривам, меѓутоа навистина нема многу за откривање, бидејќи можам да кажам дека ич не се спремавме. Само по телефон, како што кажав, комуницировме со Јордан Нели и тој, јас стално го прашува, што треба да правам, значи, како? Тој само ми викаше, значи, ти ништо не треба да правиш, јас ке ти кажам кога да дојдеш, значи, да влезеш во студио, да ја снимаш песната, кога ќе дојде ред Нели за спотот, после 3-4 дена се снимаше и спотот, значи, јас буквално наготово дојдов, тој организираше се, кога дојдов Нели тука, отидовме во Скопје, во студио, ја снимавме песната, 3-4 саата, може би, поминавме во студио, и јас, а пред тоа и после тоа Јордан, знам дека многу помина. Потоа, после 3 или 2 дена, делот, спотот, го снимевме во Велес, во хотел, не знам сега како се вика, се извинувам. Значи, еден дел се снимаше во Велес, во еден хотел. Прекрасно си поминавме, интересно. Имаше многу гости, нели сега и они снимат. Камерата ме снима и тие ме снимат. Која е пејачката? Интересно во секој случај. Многу професионално, пак ќе кажам, од страна на Јордан и од неговиот тим. После 2 дена снимавме во студио во Скопје. И готово. Тоа, значи, мојот дел беше само јас да си одберам шминка, фризура, гардероба. Се останато беше на Јордан Митев. Значи, навистина, за секој детал, како ќе биде спотот за балетаните, исто така, тој уште од почетокот кажавме дека сакаме, нели не треба манекен или нешто, бидејќи тоа е балада. Ама добро е да има балетани. Се тој организираше, јас само дојдов на готово, отпев, снимав и тоа е резултатот. Си играла на безбедна карта. Да, да. За прв пат би рекла и прав чекор на една безбедна карта со безбедни потези. Да. Одлично, одлично, Зорица. Спомена дека Киркичката ти е веќе 12 години. Да. Синчето ни откри дека активно тренира и сериозно веќе фудбал, но дали Кирката може би тргнува веќе по твоите чекори, односно по твоите стапки? Да. За среќа, таа живее во друго време од тоа што јас живеев и нели има прилика и можност да и она уште од мала покажува многу интерес за музиката. Таа веќе посетува часови по музика, нели во Германија, и свири клавир. Веќе 4 години активно свири клавир и посетува часови по соло пеење. Па се надевам, сега она малку друга музика слуша, меѓутоа многу ја сака и македонската, значи Јордан Митев си го пееме дома, сега љубиме, многу македонски пејачи пее, а синчето е фудбалер, како што кажав, па тој пак на татко му, бидејќи тој е фудбалер, Киркичката пејачка, се надеваме. И така, супер. Имаме хармонично, интересно, имаме интересни случаи во нашиот живот, да. Сега веќе кога го скршим разот со оваа љубовна балада, кои се веќе идните планови? Дали храброста е на највисоко ниво за да активно веќе учествуваш не само еве на македонската музичка сцена, па и пошироко? Да. Храброста, да, како што кажа, го скршивме ледот и јас сум навистина подготвена. И баш на Јордан му имам кажено, значи сега стартуваме и нема сопирачка, додека не држат нозете и се, дојде време да се посветам на тоа. Веќе имаме план за друга песна, малку по-брза. Тука некаде околу месец, дена, два, или сега само здравје, ќе биде, се надевам, готова песната. Баш и мојот сопруг ми има кажано, значи, Зорица, ти до сега
14 години ме подржуваш, значи во се, и сега дојде ред, нели, јас да ти вратам на тебе. И тука некако децата ми се навистина не се многу големи, меѓутоа на возраст гордо, кога се независни веќе, значи кога независни, се толку сум горда на нив или на самата себе што сум ги навистина така воспитала, можам да ги оставам да кажеме на некого или со татко им или и сами ги оставаме, нели сега тоа да не се слуша дека баш сами, ама навистина се сум дојдена до тој степен дека е право време, дека сум слободна, имам слободни рацете ми се одврзани, дека можам да се посветам на музиката и не би сакала да би сакала навистина да одам до крај, додека ме држат нели силите и само здравје, планираме многу соработка со Јордан и ќе видиме што ќе испадне на крајот. Одлично, Зорица. Драго ми беше што имав можност јас лично да те запознам, а се надевам дека и нашите гледачи уживавме навистина во оваа љубовна балада, јас и ти, еден лесен текст, би рекла, кој што веднаш влегува во уво и е навистина певлива песна. Ти посакувам бројни успеси на македонската музичка сцена, бројни хитови кои што ќе произлезат како соработка од тебе и од Јордан Митев и нормално во наредна прилика со сите оние новости кои што ќе ги имаш нормално од тебе да бидеш наша гостинка. Секако ти благодарам и на тебе на поканата. Прекрасно си поминав, не ни видов кога помина времето. И тоа мирис од позади дополнително дава навистина пријатна атмосфера. Секако, значи, кога ќе има нешто ново, а се надевам дека наскоро ќе има, со задоволство би дошла да го презентирам тоа. Многу ви благодарам. Поздрав до сите гледачи. Ви посакувам, значи, само убавини, здравје, пред се здравјето и слогата. Тоа е најдобро и нели викат каде има слога, таму има и Бога. Така да се со Бога напред ќе биде како што сите си посакуваме. Ти благодарам, Зорица.